Од септември идната година во Македонија ќе се гради според европски стандарди, најави денеска во Штип министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Еврокодовите стапуваат на примена многу скоро, а тоа ќе биде септември 24-та година, рок од кој што нема да има одлагање и рок кој што е краен и конечен, не заради тоа што ние овде кои што седиме така бараме или сакаме, туку заради тоа што сметаме дека Македонија мора да оди во таа насока како целиот, еве, целото обкружување, и регионот, но и европските земји. На денешната работна средба на Комората на овластени архитекти и инженери, на која присуствуваше и Бочварски, се разгледаа актуелни прашања од делокругот на нивната работа, особено на едно од бараните решенија кое деновиве доби своја реализација, а тоа е ценовникот за висока градба. Паралелно со тоа, Комората на своите собраниски седници ги усвои документите за ценовникот во областа на нискоградба и ценовник за работа на геотехника во областа високоградба, како уште два други посебни документи, кои што веќе го движат истиот пат и процес на ценовникот за високоградба. Во меѓувреме продолжува серијалот Работилници, каде архитектите и инженерите детално се запознаваат со европската регулатива за градба.